поп пејачката и професорката по виолина Андријана Јаневска го освои првото место на надпреварот организиран од Зада Рекордс во Соединетите Американски Држави. На овој надпревар се избираше најдобар пејач и пејачка од целиот свет во минатите неколку месеци. Веста ја сподели самата Јаневска на социјалната мрежа Facebook и истакна: «Чест ми е да ве известам дека го освоив првото место на надпреварот во САД. Ви благодарам на сите кои ме поддржавте». Андријана во моментов е актуелна со песната «Ми заплакало селото Ватеша», која ја снимија заедно со Игор Джамбазов. Песната ја отпеале повеќе домашни интерпретатори, а оригиналот е изведен од Никола Бадев во 1975-та.